Я супер благодарна, что сам делала этот проект, и моя та фамилия ме добродојдовте и много сум срекна и се надам дека во ова ќе се поминете. Исто и јас. Јас пред мојата година не бев вклучена во овој проект, бидејќи не бев уште во училиште Дорце Николов, но оваа година имам голема чест што се приклучи во овој проект и посетивме многу работи денес. Мостот на љубовта, музеот, техничката школа, го посетивме внатре, многу беше убаво, многу го споменавме.